Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески, во кое што денеска ќе разговараме за протестот кој што се случи околу Пладне од страна на медицинските работници, односно и лекарите. Нешто за кое што и разговаравте и со колегата Исо во емисијата во ТЕК, но од малку поинаков аспект сега во делот на тоа дека нивните барања и ултиматум кои што ги поставуваат во однос на протестот кој го одржаат, дека наследниот протест може нема ни да има завршница, доколку не им се исполнат точките кои што ги имаат поставено како барања, од една страна, и од друга страна се разбира ултиматумот кој го поставуваат, затоа што жестоко реагираат токму на целата ова ситуација во која што се наоѓаат со физичките напади врз нив. Колегата Гаврил Сирачевски го следеше денешниот настан, така што предлагам во продолжение да го проследиме неговиот извештај и потоа да го коментираме во однос на темата денешна. Во знак на се позачистеното насилство врз медицинскиот персонал, белите мантили денеска излегоа на протести во повеќе здравствени установи ширум земјата. Бараат подобри услови за работа, повисоки плати, но и порачаа стоп на насилството. Последен предупредувачки протест со најава дека следниот доколку се случи нема да запре. Насилството врз медицинскиот персонал мора да престане, а надлежните да обезбедат подобри услови за работа, повисоки плати, но и донесување на подобри законски решенија. Ова се барањата кои вработените од здравствените установи ширум земјава денеска ги прати од протестите на белите мантили. Асоциацијата на млади лекари, поддржани од представници на синдикатот, лекарската комора, но итната медицинска помош пред клиничкиот центар во Скопје предуваат, состојбата во здравствениот систем станува алармантна, меѓу барањата да има и 24-часовно обезбедување во клиниките. Нема да дозволиме повеќе да работиме под страф и во онака лоши услови. Медицинскиот персонал во нашата земја е најниско платен во Европа. Со обем на работа неколку пати над секој можен стандард во без малку катастрофални инфраструктурни и материјални услови, но и покрај сето тоа овој персонал на свој грб го носи тешкиот товар за овој здравствен систем да обстои. Време е персоналот да работи во соодветни услови за работа, во спротивно. После овој протест ви кажуваме и јавно информираме дека ќе престанеме да работиме се до моментот додека овие прашања не бидат решени. За жал треба да се случат за 2 до 3 дена неколку вооружени напади за да имаме некој ваков овај собир, протест, што за жал ние сигурно не го посекуваме, најмалку верувам и министерот. Министерот по закон е должен да им обезбеди безбедност на вработените во здравството. Иако протестите беа против актуелните владини политики во овој сектор, но и оние кои останале од предходната влада, на протестот дојде министерот за здравство Венко Филипче, посочи дека дошол да даде поддршка на здравствените работници, но и да испрати заедничка порака дека веќе се работи на нови законски решенија кои би овозможиле подобри услови за работа. Ние започнавме на акција во координирана соработка со Министерството за внатрешни работи, Министерството за правда. Сакаме да упатиме порака дека сите тие на пристапи се казниви, дека се предвидени казни и парични, меѓутоа и казна затвор. За конкретните случаи кои што се случија во изминатиот период, еден дел од предизвикувачите завршија и во притвор. Постоечката законска регулатива предвидува казна за сторителите на физички напад врз медицинско лице од 1 до 10 години затвор. Последниот случај на напад врз медицинско лице беше пред една недела во една од скопските клиники. До лекарската комора велат стигнуваат преставки, но тие се уште се разгледуваат и засега не кажуваат за колкава бројка се работи. Насилството врз вработените во здравствениот сектор е само еден од сегментите кој беше изнесен како проблематичен на протестите кои се одржаа пред Пладнево во голем број клиники и здравствени установи ширум земјава. И за време на протестите кои што завршија некаде пред Пладнево, не беше ускратена можноста да им се пружа помош на лицата на кои што на вистина таа им беше необходна. Само во изминатите 9 месеци регистрирани беа 15 случај на напад врз медицински персонал. Така, тоа беше извештајот на колегата Гаврил Сирачевски токму по однос на денешната наша тема. Лекарите протестирајки доставија барања и ултиматума, во спротивно следниот протест нема да прекине.
е она што тие го споделија. Ке замолам само држијата малку погласно и 02-60-91-924 или 925 телефонски броеви на кои може да ни се јавувате и да давате ваш коментар. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав, стареви работници, се огнено во право. Е сега со ултиматумов малце, не знам како ќе биде тоа, ама паче си работат тие, например, ако дојди до такво нешто. Ама како може би да се нападни доктор, медицинска сестра или болничар, болничарка? Кога го гледаме докторон, то е едно нежно створение со големо срце што сака да му помогне на секого. Кој доктор сака да му оди пациент во неповрат? Никој. Тоа нигде го нема во светот, ни во Африка. Па не да го нападни. А има и такви прилики кај што докторот треба да излезе, да појди да види некој кожов случај. Е, се пациентот мора да види трпелив. Не може тој на секого да му објасни, че одам таму, да видам шо е, па да ќе се врати. И да се покача плативе на докторите и на сио медицински персонал, како што вети нашио премиер Зоки Заев. Тоа, мисламе, ветување. Голема ветување беше. Треба да се исполни тоа ветување за нив. Зошто, например, во бившиот режим на Груевски имаше такви работи, а не смеја да кажа, еми бидејќи владееше диктаторот овеш. Не смееше ништо да каже никој. Сега, еве, нек ни беше ден, светски ден на демократијата во понеделнико. А сега имаме сите право да го критикуваме и премиеро, и тебе како водител, и други ве, да речиме. Демократија вистинска сте сега овие последниве 2-3 години. Така и за телевизиве, што се да речиме, тие не се тема на провладине. Добро, добро ве, добро не ме прекинувај. Е така. Мене не ми е смешно. Воопшто не ми е смешно кога не зборувате на темата. Вам, ако ви е смешно, зборувајте си дома и немојте да се јавувате да го трошите времето на останатите луѓе. А што е за право, мене осте кога што имале можност да ме критикувате и се правило тоа во сите 7 години кога што постои оваа емисија. Добар ден. Ало. Ве слушам, повелете. Добар ден. Повелете. Прв пат се јавуваме на ваша приепчанка. Мило ми е, поздрав, повелете. Ме поттикна здравството, а инаку не се јавувам по телевизија. Добро. Е сега вака, сите доктори не се исти. И сите доктори, како што и сите пациенти не се исти. Само јас се прашувам, не вас. Добро. На кој, како да ви кажам, кај да се кренат пациентите, кај да одат? Дали на клинички да одат? Тие пациенти што се оштетени, да направат бунт или како? Еве, јас тргнувам од мој случај, ќе ви кажам, сакате име и презиме, сакате операторот што ме оперираше 2013 година од карцином на дојка. Само тука не е крив хирургот, тука е крив анестезиологот. Можете ли вие да замислите јас да се разбудам на свет операција? И да ме оперираат на живо. Да чувствувам се, имам тубус, не можам да реагирам, реагирам со нозе, со раце, со се, па да ми достават, па да не можат да ме разбудат, па да ме разбудуваат, и тоа да продолжува до бескрај. И сега, кажете ми каква е таа одговорност на тој доктор. А да не зборувам понатаму за сестрите, некого што примаат, некого што не примаат, и така натаму има во нашето здравство и добри доктори, и добри сестри, ама има и лоши, и нечовечни, и секакви. Исто како меѓу нас пациентите. Јас немам што повеќе да ви кажам, мислам дека ме разбравте. Добро. Благодарам за јавувањето, ви посакувам убав ден. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, поверете. Ја кажам својата размислување. Ја мислам дека сепак докторите се во право, тие сте луѓе кои што спасуваат животи, кои што даваат животи и треба да го почитуваме нивното право, право на живот. Меѓутоа, значи докторите треба, значи фактички на малку себе си да се преиспитаат, значи затоа што значи и пациентите кои што доваѓаат кај нив на некој начин имаат своји права. Ако имаат
Значи, ти, пациентите своји права и докторите имаат своји обврски. Ако еден пациент, речеме, како јас со патерицата чекам на ред, имам одредено бројче, и тоа, мојето бројче е најде ка, да речам, број 6, а влегува, да речем, значи, со број 17, 18 или 20. Разбирам да ако некој е, значи, хитен случај, не дај Боже, ќе има и такви случаеви. Хумано е сите да ги пуштиме тие луѓе да влезат и порано и сето тоа. Но, значи, таму има табла каде што стои, значи, напишано број, до кој број е дојден, значи, до кој број пациент е дојден. А овде кај техничкиот персонал или ќе биде кој таму, не знам, треба да се почитува тоа. Е, од тука, од најситната работа, тргнуваат сите несакани последици. Дали треба да се да повратиме, како што беше порано, господинот Ставрич организираше штрајк, а господинот Тодоровски контраштрајк. Ево, камо сега да има контраштрајк? Нема. Затоа што, значи, се почитува некое право на штрајк, се почитува на нешто што, значи, му следува и треба да го изрази на ваков начин. Затоа и пациентот има свое право, значи има свое стрпление, ама некогаш ги поминува границите. Затоа треба... Да, истече времето, ви благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден, убав ден. Убав ден и вам, повелете. Благодарам. Не го оправдувам насилството од пациентите према лекарите, затоа што не се во право, има... И добри лекари, има некој и нервозен лекар, а исто има и пациенти. Као што сите пршти не се на раката еднакви, така не се ни луѓето, па и докторите. Може имал тежок случај некој, па не може да биде стабилно расположен, се изнервирал. Има пациенти со многу тешки болести, ќе дојдат и на нив не им е лесно. И затоа треба и пациентите што чекат или... ова да бидат малку по реални во чекањето и по правични, да не се бунат. Многу ги оптеретија лекарите и сестрите со тие рецепти, пишување и кај докторот, кај сестрата, и нормално дека ќе бидат нервозни, се ствараат редови. А зашто тоа да биде така? Нема потреба. Може, хроничните болни треба да им даваат барем за 2 месеца лекови, за да не прават гужва. Така да не би требало да се буни никој, би требало да сачека. Хитен случај, нормално, нека влезе преку ред, а додека некој случај што не е пријател на докторот, е па сега не може, докторот има пријатели и роднини и тие имаат предност. Нема лјутење. Кој каде има врска, ќе се искористи врската. Кој нема врска, нема да искористи. Затоа што, а не треба ни да се буни. Нема зашто да се буни. Ако некој пациент се разболел или нешто дошло до непријатна ситуација, па не треба роднините да се бунат. Болест е болест. Сега, фала Богу, болни има повеќе него здрави. Дали психички, дали физички сме неспособни сега за... животот, пошто е многу лесен, така да мора да се воздржиме и да бидеме попристојни. Да, истеше времето, ве поздравувам. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, ве слушам. 30 години ни трае неорганизираноста на државата. Во ова држава само се краде, а никако да се организираме и отпор на крадењето и мајањето да му дадеме. Македонија ни е таква, какви што сме, со мисла само до личното. Та и редот, арното што го имавме во социализмот, го уништивме. Ајде сега за темата. Па за темата е... Много обширно зборувате, господине. Повелете директно. Па сакам да... Наместо да го наградуваме, сакам да речам дека вова веќе не се трпи на полето на здравство и на било кое поле, ни треба освестување на честното место да му дам деме. Ама наман 30 години... Добро, благодарам за јавувањето, ви посакувам во ден. Следниот пат ве молам почнете од годинава, не од пред 30. Добар ден!
Ја вака би кажала. Налети вакво протестирање, каде што министерот протестира со тие што се подредени под него. Тоа ме посетја како кај мене у фирма, а ви директора плата нема, па ке штрекуваме. А па штрекувате и викнете ми и мене. Ова работа е него го викна сега да протестира. Само не знам против кого протестираат. Против пациентите, против тие што платят данок. Им се двојат плата за да они земат плата. Тоа ли се протести? Па насилници, имало насилници, имајќи ги има. Каде е полиција да реагира? Не таму тој го тепал докторот, тие жандарите стоеле, гледале како слепци, како овој го лупа. Тоа ли е полиција? Така ли треба да функционира обезбедувањето у болниците? Ако рипнал да го тепа докторот, се знае полицијата требала да реагира. Кој е ке ја наоѓам проблем у системот, него у тие другите што биле насилници. Тој не би бил насилник ако не е испровоциран од нешто, а плюс и полицијата требала да реагира. А иначе ме интересира дали ќе има и министерство за пациенти, бидејќи гледам се министер за здравство, но па и ќе мора и за пациенти да се обезбеди министер. Има пациентите се тотално обезправени. Иди во болница, чекаш преден со тој мој термин 3-4 месеци, пола година и повеќе. За да дојеш на ред, за таа пола година може и све да се испораси кој твојот организам. И отиде ти, налети, мој термин и све. А и кога ти дадеш таму, 4-5 сати те гњави, иако ти си веќе меѓу првите уред, ти ќе бидеш стоти поред. Тото што рипаат скока, ти после нема да се тренира некој да лупа, ке лупа бебате, без око да му трепна. Еле, поздрав пријатам. Благодарам за јавувањето, поздрав и за вас. Дали имаме некој следен на линија, поверете? Добар ден, почитувам водител. Една молба имам до себе. Ајде. Прв пат што се јавуваме, дајте една минута повише. От овие стручнаците не може да добиеме. Повелете за темата, ајде. Види, темата ја, оправданост има и неоправданост. Имено, треба 100% да се качат платите. Обавезно. Има нехумани луѓе колку наши пациенти изумроа од невнимание пијани лекари како Гевгелија што беа. На некој пациент му скисне огнен. Веро, јас имал пред 20 години оштипција во. Човек, детто беше у температура у амбулантата. Гледа футбол, вика, чекај 5 минути. Завршува утакмицата. Што требаше ја како родител? Да се има оружје главата да му го изцепам. Значи, по-битно е утакмицата него хуманоста. Има луѓе покварени лекари. Седовка овие две партии, ВМРО, СДС, кажи ми у Македонија кој директор не е партиски определен. Било дека у цела Македонија. Која партија дое негови луѓе тае? Еве во Штип конкретно, предходната влада на Бута, медицински сестри што работеа у конфекции. Сега иста партија у конфекции на Бута, медицински сестри. Опнала раци у джеп, ездовка била во Моровка. Не си ја честно работат, господине. О такви луѓе што скиснемо на некој пациент. Веруеме. Има луѓе стварно што лекари што не внимание не обраќат, а има хумани ногу. Али има учите такви некој покварен што овај инцидент го направат. Скиснемо некој бе луѓе, ти дето да го гледаш како он да му такмица да ти гледа. А што би ти направил? Би го цепал, што друго ти направиш? Добро, благодарам за јавувањето. Режија погласно од следниот гледач. Дали имаме некој друг на линија, поверете? Добар ден. Добар ден. Се јавувам од Битола. Поздрав, Битола. Фала. Па, лекарите може би имаат право да бидат заштитени, но и ние како пациенти имаме право да бидеме заштитени. И би сакала и ние како пациенти да бараме некој права, и ние некоја заштита да имаме. И би сакала, зошто ја барам таа заштита? Јас како пациент имав детенце, кое сега починато. Благодарение на доктор, кој си ја призна грешката и цели 8 години се мачеше тоа детенце. И сега, кој ќе ми ги направи сите тие работи, кој ќе ми ја исплати таа штета, што ми ја направи тој доктор мене. И сакам да кажам не само за моето дете, туку и за
таа пациентка што беше во Гевгелија, пијаните анестезиолози што му ја направија грешката. Многу има така. И да не ги набројувам, веќе кај што се знае грешката, да не зборам кај што веќе не може да ја установат грешката. И би сакала и ние како пациенти да се сдружиме, како и лекарите, да имаме некоја заштита. Значи, кога некој таков доктор ќе се дръзне и ќе направи грешка, да си одговара. До сега немам видено и слушното дека некој има лежено затвор за некоја грешка. Например, за, ајде не за моето, за таа од Гевгелија зборам, кога се установи дека пијаници тие анестезиолози, тие треба да бидат затвор за доживотна робија, а не со прекин на работ на, на работниот однос. Само толку. Не знам. Затоа и ние сакаме да бидиме како пациенти заштитени. Така. Добре. Хвала ви многу што ми слушавте. Поздрав за цела Македонија. Ви благодарам за јавувањето, ви посакувам во ден и ви изразувам искрено сочувство за загубата која што сте преживеале, односно се уште ја доживувате. Добар ден. Добар ден, господин Огмен. Поздрав, повелете. Лиле, ве поздравувам. Благодарам, Лиле. Искрено се радувам што ве добив, бидејќи тешко можам до вас да допрам. Се радувам и јас, да, благодарам. Значи, господине Огнен, ќе апелирам на една обострана самоконтрола. И на пациентите, и на лекарите. Ајде. Моето искуство со здравствените работници не познава инцидент. А со години животот го поминав по здравствени институции, со 16 операции дете и јас, со 7 тешки операции, меѓу кои карцином и неподвижна, бидејќи имав нога која за неколку минути не ја ампутира. Денеска го следев, јас не бев во состојба, реков го поддржувам штрајкот, значи против агресија и насилство сум над лекарите, бидејќи немаме кој да не лечи, они се нашите спасители. Меѓутоа, го слушав и младиот специализант, кој што говореше во црно облечен, не му го запомнив името. Ненат. Кој што... Ненат, да, Лазич, така. Лазаров. Лазаров, да. Искрено, да ви кажам, човекот отворено каже дека и они имаат грешки, и они прават грешки, алудираше на многу нешта, што ми остави впечаток. Во денешниот штрајк, немаше пристрасност на лекарите со министерот. Се докажа дека местото на министерот не беше меѓу неговите колеги. Зошто? Па тоа е владата, тоа е власта, тоа е тој што е виновен што ќе има ултиматум, тоа што го ветија не им го дадоа на докторите. Дали се разбираме што сакам да кажам? Значи, власта е во негови раци. Он може и овој проблем со насилството да го реши. Немаше потреба да биде меѓу своите колеги. Не се покажува така дека он е равен со нив. Не, он е министер. Он зима далеку поголема плата од тоа што зима... Истече времето, Лиле, баш ми е жал. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Повелете, дали се слушаме? Нада на Фейсбук ни пишува и вели: Здраво, Огнен, овој проблем со здравствените работници не е од сега. Тоа е многу години наназад. Остана малку кадар во државава, поголемиот дел заминаа во странство или во приватните болници. И материјално, и безбедносно треба да се обезбедат. Тој кадар што е останат, прашање е колку е квалификуван. Поздрав, завршува Нада. Ме поздравувам, Нада. Ристо Лопак ни пишува, вели: Ова е резултат на долгогодишното отсуство на стратегијата во здравството, како и во се друго, а отсуството на трпеливост се наметна сама по себе. Здравството и образованието се темел на секое општество, завршува Ристола. Додека пак Татјана С. ни пишува и вели: Здраво, Огнен. Насилство е недозволиво во ниту една институција, не само во здравството. Имаме прекрасни доктори, човечни, спремни, но има исклучиво арогантни, секогаш непријателски расположени. Ултиматумот и доказ на, е доказ на ароганцијата. Културата е клучот на се и за докторите и за пациентите. Кај нас недостасува култура на живеење. Со културен однос на сите проблем нема да има. Поздрав. Ве поздравувам, Татјана. Добар ден. Ало? Да, повелете, ве слушам. Добар ден. Добар ден. Еве уште една битолченка. Поздрав, повелете. Поздрав и до вас. Благодарам. Сакам да напомнам една работа. Доктори кои се несовесни се поединци,
Значи, јас сметам дека грото се совесни и на вистина се доктори, односно лекари. Меѓутоа, заради поединци, страдаат сите. Значи, не можеме сите во еден кош да ги ставиме. Јас така мислам. Имам јас еден случај во Битола, можам да го кажам. Значи, лекар да ве чека да се разбудите од операција и да ви бара пари, значи, тој одма треба да си оди од работа. Мислам, таквите ги познаваат сите. И од МВР, и од болницата, колегите, значи, треба сами да ги пријават. За да се растеретат од такви, јас би ги нарекла, гниди во лекарската служба. Така. Дали ме разбирате? Значи, кога тие ќе се остранат, ќе останат стварно оние што се човечни и што се заклеве на Хипократова заклетва, дека ќе бидат до крај, значи, совесни и одани на пациентите. Так. А велам пак, заради поединци, страдат сите лекари. Добро. Тоа мислам чакав да го кажам. Имам доста примери, ама не сакам да именувам, зашто сепак си викам и тие ранат некоја фамилија, ама тоа не е начин да се збогатуваат на несреќата на другите. Добро. Јас тоа сметам. Благодарам за јавувањето. Ви посакувам убав ден. Дали имаме некој следен на линија, поверете? Да, добро. Ве слушам, поверете. Па не знам што да кажам, предходната гледачка, кажа се, пијани доктори, се сеќам, еве, јас сум 50 години, се сеќам од 13 години, 7 конци на живо ми става као дете на вриштот. Мислам, еве денеска, например, 5 пати ме боцка, крв да ми земат, па една рака, па друга рака, па се вада со тоа, сум бил по стрес, па ми биле вените, па ве молам. Значи, 18 годишна девојка во приватно, но треба тамо да се плати. За секунда, ниту болка, ниту ништо. Што да кажам, на мој другари, половина другари, на 40 и нешто, 42-3 години ми изумреа. Поради погрешна вакцина. Енаго ми го први другар, поради погрешна вакцина, не може сега да оди. Со едната нога готова, е фатен. Одговорност од докторите нема. Не де Боже, па да отидете ноќно време. Не ве земете екипата, било каде. Отидете, ќе видите што се случува, дека се пие, дека се лјока, не се пие, него се лјока. И тоа, одговорност, повторно никој нема. Еве сега ќе ве прашам јас вас директно. Вие бевте еден од учесниците кој беше против Никола Тодоров, министерот за здравство. Добро. Денес кога гледаме, министерот за здравство, бившиот, добива тендери. Што? Тендери. Тендери, добро? Така. Каде е неговата одговорност? Колку деца ние ги праќаме во странство, а имаме стари доктори од екс-југословенска школа, што можат истата операција да ја направат овдека? Така. Пе не ви асистина. Зошто? Истеше времето, благодарам за јавувањето. Подсетувам уште еднаш дека темата на денешната емисија е во однос на протестот на лекарите и медицинските работници, кои што бара стоп за насилството кое што се врши низ нив. Значи, не станува збор за споделување на лични искуства кои што ги имате со здравствениот систем, затоа што да седнам да ви раскажувам јас, нема да ми стигне цела емисија. Станува збор за тоа, туку во делот на насилството кое што им се врши на лекарските работници од страна на пациентите. Значи, тоа е темата во однос на протестот. Знам, ве разбирам од кој аспект ги правите паралелите, затоа и не реагирам во однос на тоа, но кога веќе јавувањата преминуваат исклучиво само кон споделување на личното искуство со одредени медицински тегоби, тогаш веќе морам да реагирам и да се вратиме барем на оно што е основна тема на денешната емисија. Добар ден!
Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Се јавувам од Битола. Поздрав до Битола, повелете. Имав еден случај од лекар. Бев болна од бронхопневмонија. Ме прими лекар во петок. И ме зеде ве на соба, ме испитува, што имаш дома, што се занимаваш, колку пензија имаш, што работиш, се. И најседно му кажав, јас сум сиромашка жена. Погласна режија. Добро? И ми вели, имаш компири дома? Ми повара компири. Да му даме на веќе компири. Јас реков, немаме и ние купваме. Петоко вечерта, лек не ми даде, саботата лек не ми даде, неделата исто. Понеделнико се бајле, тој отворе вратата и ми вели да си сјоиш во другата болница, зошто така постапи сношки. Не му сум дала компири. Е, тој лекар е? Дали е тој лекар, кажи? Ужасно искуство. Ми бара компири јавно. Сакав да го тужам, што ме избрка со бронхопневмонија. Ама не ме остаја моите. Е така. Ајде, пријатни сте на љубо. Благодарам за јавувањето, ви посакувам убав ден и добро здравје. Дали има некој следен на линија? Добар ден. Како да има? Има, вие сте, поверете. Знаеш, школскиот, кој школскиот е, кога ти речам школскиот? Добро. Од Јанески Диме. Да, повелете, во ред. Ајде, не мора да ми го повторувате тоа на секое. Не е важно. На секое јавување не, мислам, не е воопшто релевантно. Готово, прекинувам. Јас имам многу да кажувам, да ти кажам право. Јас во времето, брат, ми имаше рак во бешиката. Никој не чеше, Попов беше началник на урологија. Бошко Гаврило ми е мене, школски другар ми е и така натаму, мал како беше малце помало. Една и го најде тој лековски во болница, да му прави операција. Пред да му прави операција, брат ми, имаше тумор во бешиката, поголем од бешиката, 2 кила. Му вели, знаеш бе ти, не викнам натре, знаеш бе ти шо имаш во тебе, е, море. Абе ти чумриш на операција, му вели. И брат ми ожолте и си реков, ми умре тука. За да му дајме појче пари. Му дадовме 500 марки во тоа време. Ама отиде од бешиката рак на коските си почина. И да ишо да кажувам, да ти кажувам за мојата, имам 5 бајпас системти и тромб во срцето имам, кој ми беше инфаркт во болница, ноќта, од кој ми кладува еден стент, има и клиничка смрт, во чашина вака, жестарки пија, имаше едно сопче таму, од десно, едниот доктор затворија едната сестра. И дали тоа дозволува да се изврши насилство врз медицинските работници? Тоа е тема на денешната емисија. Не личните проблеми. Па, ме исклучи. Ви реков, јас да почнам да ви кажувам за собствените медицински тегоби, по-добро да не ја правиме воопшто емисијата. Значи, дали сето тоа го оправдува насилството врз медицинските работници? Ти мене ме исклучи сега. Зошто ме исклучи? Ма, господине, на линија сте, не сте исклучен. А сум на линија. Ама ова се сопфајза со тоа, зато ги тепа. А значи, според вас е оправдано насилството? А за некој доктори, за некој јас капам. Ви благодарам за јавувањето, пријатно. Сега ве исклучив. Насилство, во каква било форма, против кого било, врз основа на која било причина, во оваа емисија не е оправдано, не е дозволиво и нема да биде толерирано. Ниту, се разбира вербално бидејќи е кажано, нема да биде толерирано и ќе биде санкционирано со исклучување. Значи, сакав да стигнам до овој дел со еден од гледачите, со некој од гледачите, за да дојдеме до делот на она што сите некако тивко во главата си го поминуваат, ни зум. Тоа е тивко одобрување на насилството. Епа тоа е проблемот поради кој што се излезени медицинските работници на улица. Дел од гледачите направија убави паралели на неставање во иста кошница поради еден исклучок или неколку исклучоци на сите генерализација. Сузана на Фейсбук ни пишува и вели, насилството не е решение,
но министерот да го врати здравството да биде достапно за пациентите, да се вложи во апаратура и отворање болници во сите градови и амбуланти во секое поголемо населено место, да не се чека со месеци за термин, да не речам пациент мртов, време е да се завртат на кај граѓаните, изгледа нивна фирма за обезбедување да ја ангажираат, па добре им дојде насилството, завршува Сузана во својата порака кон нас. А од останатите коментари пак, Сашо Сани пишува и вели, за волја на вистината, само момент. Ништо ново, и во СФРЈ имаше вакви испади на револтирани пациенти, каде што се осекеле, потенцирам, омаловажени, обесправени или уценувани за пари од доктори. Ова е веќе друг случај, каде што се зборува, врз основа на кој што вие повторно не одговарате со насилство, туку одите и го пријавувате случајот во Министерство за внатрешни работи. Ама не, мало место, мал град, па има проблем, па ќе ве разберат сите. А колку и да се менува системот, продолжува Сашо, вели навиките на сите, баш на сите од доктори, професори, судии останаа исти. Ако може еден професор за оценка да добие 500 евра или судија многу повеќе, затоа и докторите бараат мито, а пациентите реагираат. За резиме, ако дадеш пари имаш третман, ако не дадеш може би, ако докторот има совест. Живот е во прашање, затоа пациентите така реагираат, не ги оправдувам за се, ама тоа е тоа, завршува Сашо С. Анонимна гледачка пак ни пишува, вели Огнен, без име и презиме ве молам, персоналот со средно образование не се сите со медицинско училиште. Има со оние курсевите кои ги воведе владата на Груевски, пример доктор на пациент препишува во инфузија B12, а една од овие неписмените зима 2B6 да става во инфузијата. А насилството многу лесно се решава со камери, во канцеларија на докторот се знае како треба да биде поставена и дежурен во собата за обезбедување. Поздрав. Ве поздравувам. Добар ден. Се исклучи гледачот, одиме со седната линија. Добар ден. Дали имаме некој на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Момент само, да намало. Ајде, повелете. Слободно. Се ја малце и кашо по парамите, напред со сите што ги слушам. Дали го поддржувам протестот и ултиматумот на здравствените работници? До некаде го поддржувам, до некаде не го поддржувам. Добро. Поради арогантноста што ја имам. Значи, нека да зборувам во лични примери. Но, како ние да се заштитиме од докторите? И тоа треба таму во тој ултиматумот и да си додадат една заградичка, дека и пациентите имаат свој права. Имаат. Да не се повторувам како и другите слушатели, не икам, значи, да кажам лични примери. Ми се чини дека нашето здравство веќе години наладот го има допрено дното. Дедо ми велеше, еден инцидент може да е случаен од нервозен, ама овие инциденти што се повторуваат и се повторуваат и се повторуваат веќе секој дневно, значи некоја аномалија постои во здравството. Каде што двајца разумни можат можеби да се разберат, но еден револтиран поради детето или било кој што сака побрзо да ќе заврши услугата, не може да дојде на ред и нормално е да изреагира изреволтирано, не оправдувам насилство во никој случај, тоа ќе повторам пак, но треба да има една покултурна толеранција во болницата, во нашите болници. Пример, ево, јас сум од Битола, за да одиш во Скопје, да стигнеш до Скопје, што овде немаме услови, треба да одвоиш, по прилично средства, за да одиш прво за патот до Скопје, и тоа ствара нервоза. Зошто додам во Скопје? По која логика? Кога го плаќам истото здравство, што го плаќате и вие што живеете во Скопје. И се ствара една нервоза. Здравството мора некако да го да реши тој проблем. Барем за нормални случаеви сега. Не мора. Така, истеше времето, ми е жал. Одиме со следното јавување, повелете. Добар ден. Да, повелете. Како сте, добар? Добро е, благодарам за прашање. До вие како сте? Ова, јас да ви кажам искрено, јас не го подржавам. Добро, зошто? Пошто го заслужиле, многу од нив го заслужуваат тоа. Зашто ја сум лежела може 20 пати по болници и сум гледала се што се работи. Они работат и за мито зинале джебовите да им ги пунат со пари. Секој сабајле ќе се соберат, виски шиндава ќе се напијат, после кој ќе им текне ќе одат на работа,
и муж ми кога беше у болница, еден човек почина и му кажуват на доктора, доктора вика, човеков почина. Е, голема работа, еден мани или виш вика. Значи, обште не се заинтересирани, а он дал заклета човек да лечи. Не да лечи стока. А ти кога го бараш, него го нема. И зинале за пари, јас сум гледала и се сум видела што се работи, како се работи. Само мито, мито, мито и мито и ништо више. А учел за медицина, јас сум учела да речем економиста, што сакал тоа учел. И треба да биде за народ, не да биде само за пара, зинале за уџебо и за мито за, и корупција. Кој сака не каже, зашто јас се сум гледала, ве викам 30 пати имам отпусни листи у болници гледано. У здравство се лечиш, а он чека ми тоа да му дадеш таму или до 500 евра, 2000 евра. Од кај го има тоа? Жена дошла од Струмица, синот у болница, он и вика, простицка жена, знаеш што, ако сакаш да го лечам син ти, 2000 евра да ми донесеш. Шо е тоа? Каков начин е тоа? Каква култура е тоа? Уопште не им верувам на лекарите, ама уопште... Так, благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Бидејќи има доста, мислам, генерално 90%, што ми беше и очекувано до некаде при формирањето на темата за денешната емисија, во однос на односите за правата на пациентите, во стилот на воред тие што се бора за своите права, но каде се правата на пациентите? Правата на пациентите се обезбедени со Законот за заштита на правата на пациентите. Закон за заштита на права на пациентите, кој што можете да го најдете на официјалната веб страница на Министерството за здравство или здравство.gov.mk и дополнително поостанатите интернет страници каде што постојат законски регулативи кои може да се споделат. И токму во овој Закон за заштита на правата на пациентите, и имавме и случај минатата недела каде што по само иницијатива на Државниот здравствен и санитарен инспекторат на директорката Бухова, која што се јави да поради јавување во оваа емисија по допрен глас да реагира за повреда на право на пациент, кој што го посочивме пациентот да си реагира до инспекторатот, дали тоа се случило, не знам, ќе бидам известен во периодот кога ќе биде. Значи, во глава 5 имате надзор над примена на законот. И точно во тој дел, од членот 54 па надолу во оваа глава, имате детални, па дури и до одреден степен на глоби, каде што почетните глоби во однос на правните лица, односно на здравствените установи, се изнесуваат од 700 до 1400, па натаму веќе за останати прекршоци. Но, пациентот има право на судска заштита за сторена повреда на неговото право на начин и во постапка утврдена со закон. Односно, надзор на примената на овој закон врши Министерството за здравство. Понатаму, инспекцијски надзор над спроведувањето на овој закон врши Државниот санитарен и здравствен инспекторат согласно законот. Работното време на инспекторот по кој прима пациенти во врска со заштита на правата на пациентите пропишани со овој закон треба да биде видливо истакнато на влезната врата на канцеларијата. Во вршењето на надзорот од членот 55 на овој закон, Државниот санитарен и здравствен инспекторат има право и должност на здравствената установа и на здравствениот работник и соработник да им забрани и сега надолу пишува. Значи, прочитајте си ги правата како пациенти. Го имате законот. Ако сте повозрасни лица кои не користите интернет, тогаш сигурно имате некој внук или некој кој што може да ви се најде, или на крајот на краиштата во здравствената установа каде што одите, побарајте да ви бидат посочени вашите права и некој да ви го даде законот за заштита на правата на пациентите. Прочитајте си го, видете кои се сите ваши права и врз основа на повредувањето на вашите права правите соодветни поднесоци до Државниот здравствен и санитарен инспекторат, Министерството за здравство или, ако дојде до таму, до Министерството за внатрешни работи. Вака на нарушени права, непријавени, никаде нерегистрирани дека постоеле, вие не помагате на системот. Ние, севкупно. Едноставно само го пролонгираме уништувањето да биде се подлабоко и поболно и поболно на целиот систем. Системот е заеднички. И на здравствените работници, и на пациентите. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Се јавувам од Скопје. Поздрав, повелете. Сега, ова со докторите... Добро. Не е добро. Не е, зашто секој човек треба да биде заштитен на своје работно место. Така. А
дека зимат мито. Тоа е така, така истина е тоа, само кој е крив за тоа? Криви сме мие сами. Зашто мие сме ги научиле така. Докторе, еве ти едно кафе од мене, докторе, еве едно, едно бомбонче, едно ово, еве ти едно 50 евра. Е, кога ќе ги научиш, после не можеш да застанеш. А од другата страна и државата е крива, зашто државата треба да ги плаќа плата поголема докторот да земе, за да го да ја заврши работата како што треба. А, плюс тоа, тие што барат пари, еве слушам предходните гледачи дека му барале 1500 евра, 2000 евра. Луѓе, имаме закони, имаме инспекторијат, имаме полиција, имаме... Пријави го случајот. Ако не почнуваш да пријавуваш, ако не ова, вака ќе трае ова до века. Јас сум живеал 25 години у Чешка. Чешка беше корумпирана, тоа во свет немаше нигде. Иди сега, дај на некој некој динар, за 5 минути те затварат. Така. Нема. Тоа е, самиот народ, ние сме криви сами. Треба, треба, треба такви случаи да се пријавуваат, а насилство не. Насилство тоа не, тоа треба да се тоа треба да се заборави. Насилство, кај, кај сакаме у Европа со насилство, не. Така, благодарам за јавувањето. А Трејси на Твитер ни пишува, вели на она и барале компири, на она и не можеле да му најдат вена, на другиот му зеле 500 марки, ова вика виски пиеле од Сабајле. Значи Огнен Јанески не може да ги оставаш да зборуваат се и секакви глупости, непроверени информации, лични убедувања и инсинуации во емисијата молам. Фино го отвори законот за заштита на правата на пациентите, ај сега најди го законот за заштита на правата на лекарите, ако постои јави ми да знам и да го прочитам. Мислам дека грешно сте ме сватиле од кој аспект ви го отворив законот за заштита на правата на пациентите, но не се борет. Прегледајте ја целата емисија од почеток по после. Годзе вели, почитуван Огнен, во никој случај не го оправдувам насилството врз кој било, па ниту врз медицинскиот персонал, вклучувајќи ги докторите, но пациентите се понекогаш нетрпеливи, а докторите се малку арогантни. Секоја чест не исклучат. Истите доктори кои ќе одат во странство на работа се многу фини и коректни. Поздрав и убав ден. Благодарам, Годзе. Снежана ни пишува да павели Огнеа да направите една емисија за односот на медицинарите према пациентите, не би било лошо, не би било, се согласувам, точно. А Сања пак вели Огнен, зошто досега ниту еден доктор од приватното здравство не е натепан, завршува таа. И на крајот, да, овие се долги коментари, нема да имам можност да ги прочитам, ќе оставиме за следна емисија. Ви благодарам за вниманието и за денешното вклучување и останете со телевизија 24. Поздрав!